Македонија вчера преживеа драматичен, непријатен, тежок и непосакуван ден. За жал, бевме сведоци на насилство кое не му одговара никому и од кое сите ние како граѓани сме засрамени. Пред се заради имиџот и интересот на Република Македонија. Го осудувам насилството од секој облик. Физичкото насилство од злонамерни поединци врз пратениците, насилството кое го доживеа и граѓаните, и насилството врз процедурите, деловникот, законот и уставот. Би сакал на повредените да им посакам што побрзо опоравување. И сакам да апелирам на враќање на состојбата во нормала. Го осудувам изведувањето на химна на странска држава во Македонското собрание. Како премиер, не се согласувам со неделовничкиот начин за незаконски обид за избор на претседател на собранието и ускратување на правото на говор на пратениците. И овие две работи претставуваат грубо нарушување на принципот на владеење на правото. Ваквиот незаконски обид за избор на претседател на собранието треба да биде поука за сите дека во иднина не треба да се превземаат останати неделовнички, незаконски и изнасилени чекори во собранието, бидејќи може да создадат огромни ризици и расцеп во граѓанското ткиво. Се надевам дека сите ќе се однесуваат одговорно во иднина. Не се согласувам и со обидот на министерот за внатрешни работи, Арбен Нухију, да персонализира некаква наводна одговорност во директорот на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков и во полициските професионалци и припадниците на полицијата.